Градоначалникот на општина Тетово Билал Касами на пресконференција се осврна на инфраструктурните проекти кои се во тек. Касами истакна дека и покрај тешката финансиска состојба и блокирана сметка на општината, успеале да реализираат низа капитални проекти. Досега се завршени работи на улиците Сами Фрашри, која е целосно асфалтирана, со нови тротоари и јавно осветлување. Интервенирано е и на канализационата мрежа со имплементација на сите стандарди што треба да ги има една улица. Граѓаните веќе се сведоци дека таму има значително подобрување на сообраќајот. Друга улица која е асфалтирана е Јане Сандански, каде ставена е нова канализација, тротоари и јавно осветлување. Исто така се асфалтира улицата Димо Гавровски Кара помеѓу болницата и општина Тетово. Во завршна фаза се и многу други улици низ градот, каде во зависност од ситуацијата се интервенира и во канализационата мрежа. Интензивно се работи на улица Страшо Пинџур, каде веќе е поставена канализационата мрежа, ново јавно осветлување, тротоари. На оваа улица се работи за се да се заврши во оваа фаза. Друг многу важен проект што се реализира е пробивањето на булевардот Благоја Тоска, каде што се соочивме со многу опструкции и тешкотии. Сепак, работата и волјата направија овој проект да се реализира и за многу кратко време граѓаните да го користат новиот булевард во кој значително ќе се олесни сообраќајот. Друга инвестиција имаме и на улица 141, каде се поставува атмосферска канализација, додека улицата 161 ќе добие нов асфалт. Се работи во село Сараќино, каде е предвидено асфалтирање на улици. Исто така ја информираме јавноста дека и многу други фреквентни улици ќе бидат целосно асфалтирани. И тоа Мирча Ацев од пошта до градскиот стадион, улица од Саат Кула до Горна Чаршија, улица Киро Ристевски Дрнц, од кружниот тек кај поранешна слатканица Такси до населба Вардар и улица Никола Тесла од пошта до Тетовчанка. Градоначалникот Касами најави дека од денеска ќе започнат активности за пополнување на дупките, како и нивелирање на шахти на неколку улици во градот.